Градата еколошка слика од срцето на Штип пред градскиот трговски центар. Никако да јас нема. Граѓаните се несовесни, комуналците неодговорно неажурни, еколошката култура кај сите нас како начин на живење на ниво нула. Во е за никаде. Најгаден град е Штип, можам да кажам, во Македонија. Наозбилно ми викам. Имаме дујата вработени у Исар. Значи, порано беа 270 души, сега се 400 души. Треба цвеќе да има тука, нормално дека треба цвеќе да има. Во е погадно нешто нема. И самите тука што работат и тие треба да чистат. Те што имаме трафики, те кафичи што имаме, па било што да е. И тие треба малку да се ангажират околу чистењето. А и ние да не фрламе. Точно, точно, тоа и до нас. Ама и треба малку комуналното предпријатие да се заангажира. Не, тоа уопште не ми се допаѓа. Наместо цвеќе ги убри, така? Да, баш така. Само треба совест кај граѓаните да проработи. Македонија и македонските граѓани сакаат да држат чекор со развиената Европа, но прашање е дали знаеме еколошки да чекориме. Сликата од камерите ја покажува реалната еколошка лоша состојба. Време е и одговорните институции да се активираат, па нека следуваат казни, да се научиме на ред.